Посебен фонд е формиран, а беше најавен вчера од страна на кинескиот премиер, а се со цел да се помагаат проекти од на 16 земји од средна и источна Европа. Токму премиерот Димитриев и вице-премиерот Пешевски денеска осварија средба со представници од овој посебен кинески фонд со цел да се разгледаат можностите за инвестирање во државни проекти, посебно во инфраструктурата. Премиерот Димитриев истакна дека по разговорите условите кои што биле искажани од страна на представниците за користење на овие кинески средства се одлични. Но освен за финансирање на државни проекти, за прв пат од овој фонд можат да користат средства и приватни компании со цел да реализираат инвестициски проекти. Предлагам овде да ја погледнеме изјавата од Димитриев. Една од главните поенти на вчерашниот самит 16+1 беше формирање на посебен фонд со кој ќе се помагаат проекти во делот на Средна и Источна Европа. Ние денеска оставивме контакт со представници на тој фонд, се запознавме со структурата на фондот, со условите на кој начин сметаат и имаат намера да финансираат проекти. Од она што го слушнавме, навистина се работи за поволна и структура и услови под кои ќе работи фондот. Интересно е тоа што покрај финансирањето на државни проекти, средствата од овој фонд може да бидат достапни и за приватни компании. Договоривме и наредна средба со многу конкретни детали. Сега од ова прво видување, моје лично мислење е дека се работи за една голема перспектива која што се отвора пред нашите земји, која што треба да биде соодветно искористена во насока на подобрување на инфраструктурата и на економијата генерално. Бевме уверени дека операционализацијата на средствата од нивна страна ќе оди бргу, што значи дека во еден оптимален рок потенцијални наши проекти кои што сметаме дека би можеле да бидат финансирани со ова, би имале заокружена финансиска рамка. За да можат компаниите полесно да ги искористат средствата од овој посебен кинески фонд, владата ќе помага во однос на изработка на проектите, но и аплицирањето. А целта е нормално домашните компании уште поглобално да настапуваат и на светските пазари, изјави вице-премиерот Пешевски. Да слушнеме и неговата изјава. Инвестицијскиот фонд што беше најавен новината оваа година што ќе биде насочен кон приватните компании. Владата ќе се заложи на приватните компании од Република Македонија на страна од оние државни проекти кои што ќе бидат понудени за реализација од страна на овој инвестицијски фонд, ќе им помогнеме на приватните компании и да спремат под соодветни проекти, да аплицираат со нив до инвестицијскиот фонд, но ќе работиме и да се најдат соодветни институции кои може да бидат потенцијални партнери во овој инвестицијски фонд, бидејќи параметрите што се дадени се навистина атрактивни. Сепак ќе биде тоа малку поголеми проекти, како што беше кажано, над 50 милиони евра ќе биде минималната големина на проектот, но критериумите за поврат, односно за очекуван профит на фондот се навистина многу разумни и очекувам дека сите оние поголеми компании кои што имаат позначени инвестициски идеи за следниот период ќе најдат соодветен партнер кој ќе овозможи да излезат во рамките на Република Македонија и да почнат да настапуваат уште поглобално. Самиот фонд нуди и формирање на партнерства со други приватни компании, дел од Кина, дел од Хонг Конг, но генерално од Азија, кои што сакаат да влезат на овие пазари, така што мислам дека се отвараат веќе нови перспективи за значително исчекорување во границите на Република Македонија. Од посебниот фонд на Народна Република Кина на земјите учеснички до крајот на годината им стојат на располагање 3 милијарди евра, а за следната 2017 година се предвидени 15 милијарди евра. Минимум за еден проект може да се искористат 50 милиони евра, а максимум 500 милиони евра. Македонија е меѓу првите земји која што користи ефтини кинески средства од Кинеската Екзим банка за реализација на инфраструктурни проекти, односно за изградба на автопатот Скопје-Штип и за изградба на Кичево-Охрид.